Здружението на пензионери на Кочани денеска го одржа изборното собрание на кое делегатите едногласно за претседател на Здружението на пензионери на Кочани ја избраа Јелица Зафирова. Јелица Зафирова доаѓа на местото на досегашниот претседател Ѓорѓи Серафимов, кој успешно ја вршеше функцијата прв човек на Здружението на пензионери на извршниот одбор. Денеска одржуваме изборна седница на собранието на Здружението на општина Кочани на пензионерите. Редовно беше пред еден месец, кога по предлог од извршен одбор донесовме одлука за спроведувањето на изборите. Така да во месец март, прво се извршија до 15 март изборите во сите ограноци 15, во сите 15 огранока се избраа одбори на ограноци и делегати за денешната седница, нови делегати во собранието. Така да со тај цел календар што го имаме за изборни активности е спроведен и денеска е званично се одржува после 4 години редовна седница на изборно собрание. На денешната седница ќе биде избран нов извршен одбор, ќе биде нов претседател на собранието, ќе имаме, поради тоа што направивме промени во статуто, наместо претседавач, ќе имаме претседател на собранието. Во наредниот четиригодишен мандат Ѓорѓи Серафимов ќе ја извршува функцијата претседател на собранието, додека Ацо Стојанов ќе ги претставува кочанските пензионери во Здружението на пензионерите на Македонија. Покрај овие точки, на дневен ред пензионерите ги разгледаа и финансискиот извештај за работа за оваа календарска година, како и други точки, кои што се однесуваат на работењето на Кочанското здружение на пензионери.